Попова Шапка биде најубавиот туристички центар во овој дел на Европа. Мислам дека сме на добар пат, да не речам сигурен сум. Станува збор за многу сериозни инвеститори. Работите, знаете, не секогаш се случуваат така бргу како што ние сакаме, но оптимиста сум дека ќе успееме во крајната цел да, како што кажав, Попова Шапка биде, еве, ајде да пошироко ја фатиме работата, најубавиот туристички центар во овој дел на Европа. Станува збор за огромни инвестиции, треба да се опфати еден поширок концепт. Попова Шапка, сепак според можностите кои што ги нуди, ако се споредат дури со врвните, еве да речеме, алпски зимски туристички центри, како што е еден Кицбил, има за 10 километри повеќе можности за изградба на патеки за скијање. Се зборува и за жичарата. Нормално не по оваа траса по која што беше старата жичара, ако мислите на жичара од Тетово, се бира една нова локација, но за тоа, еве, ајде да не зборувам сега, ќе зборуваме подоцна.